На Богословец Свети Николе денеска се засадија околу 5000 дрвца како дел од акцијата на Боренка, преку која се пошумуваат опожарени подрачја. Голем број волонтери, обштествено одговорни компании беа дел од акцијата, преку која се одбележа и денот на пролета. Кога младите ќе засадат дрво на планетата Земја и кога младите ги ангажираме особено и во нашето обштество, овде навистина сметам дека со годините кои што доаѓаат, тие ќе имаат сосема друга свес и сосема друг пристап кон заштитата на шумите и кон обновата на шумскиот фонд. Денеска нема поубаво место и нема поубав настан како да се одбележи меѓународниот ден на пролета, меѓународниот ден на шумите. Токму тука од Богословец Свети Николе, каде што околу 5000 дрца ќе бидат засадени, како што кажа и Снеже, присутни се многу волонтери. Николовски потенцира дека ваквите акции ќе продолжат и во иднина, со цел да се пошумат сите опожарени места во државата, додавајќи дека Министерството дополнително ги подржува ваквите настани. Да направиме резиме дека до денеска близу 900.000 дрвца од овој план веќе се реализирани и верувам дека во периодот и на овие пролетни акции ќе го закружиме тој план од 2023 година за засадување на 1.200.000 садници, особено во подрачјата кои што се опожарени. 1.200.000 садници се предвидени да бидат засадени оваа тековна 2024 година во опожарените подрачја.